Пошуто Ризари, 8000 жени во репродуктивен период се уште немаат гинеколог. Современата мерка, воведена во 2014 година, гинеколог да доаѓа еднаш неделно, а од неодамна три пати во Шуто Ризари. Жените сепак не добија матичен гинеколог. Во ноември 2015 година, министерот најави итно распишување на оглас за матичен гинеколог во Шуто Ризари и финансиска стимулација во висина од 15.000 денари месечно, за период од 2 години. Но за сумата од 15.000 денари како стимулативна мерка, гинеколозите јавно изјавија дека е далеко доволна за да се мотивираат гинеколозите, чиј број и онака е мал во државата. Го прашуваме министерот, што ќе направи, доколку не се пријави матичен гинеколог до крајот на јануари. Го прашуваме градоначалникот, што ќе направи да помогне во решавањето на проблемот на ромките од општината. Со програмата на Министерството за здравство за активна здравствена заштита на мајки и деца за 2015 година беше регулирано дека ромките ќе бидат посетени повеќе од два пати во бременост од патронажната служба. Нашите истражувања покажуваат дека во 2015 само 5,6% од бремените жени во Шуто Ризари биле посетени во текот на бременост. И тоа само еднаш. Недоволниот кадар и немањето на возила за теренски посети се главни причини кои патронажните сестри ги наведуваат за недоволната покриеност на бремените жени. Дополнително, во декември 2015 година, министерот најави нова мерка – домашна визита, со која се предвидува патронажните служби од здравствените домови да прават посети на бремените жени од социјално ранливите групи, меѓу кои и примателките на социјална помош. Го прашуваме министерот, како планира да се подобрат состојбите и да ја реализира оваа мерка? Дали ќе го зголеми бројот на вработените патронажни сестри во 2016? Дали ќе набави теренски возила наменети за патронажната служба во 2016? Според законските и подзаконските акти, секоја бремена жена најавено е дека ќе добива целосно бесплатни услуги кај избраниот матичен гинеколог. Во декември 2015 година министерот најави дека се воведува нова мерка со која ќе се обезбедат бесплатни гинеколошки прегледи на бремените жени, што ќе важи за сите со и без здравствено осигурување. Нашите истражувања покажуваат дека во 2015 на дури 83,7% од бремените жени им било незаконски наплатена услугата ехо преглед во ординацијата кај матичните гинеколози. Исто така, на 67% од ромките им било наплатено повеќе од утврдената сума за партиципација за услугата ПАП-тест кај матичните гинеколози. Од 2012 година навам, известуваме за постоење на незаконски наплати кај матичните гинеколози. Изминатите 4 години, казнените мерки на Министерството за здравство и Фондот за здравствено осигурување ниту ги намалија, ниту ги искоренија незаконското наплаќање од матичните гинеколози. Го прашуваме министерот, што ќе преземе за да го искорени незаконското наплаќање, што ќе биде различно од преземените мерки од последните неколку години за да обезбеди бесплатни услуги кај матичните гинеколози во 2016. Во декември 2015 година, министерот најави бесплатни гинеколошки микробиолошки прегледи за бремените жени, биохемиски анализи, вклучувајќи го и породувањето на жените со и без здравствено осигурување. Во оваа програма и во 2014 беше предвидено 1500 ромки да добијат бесплатни микробиолошки тестови два пати во текот на бременост. Но во Шуто Ризари ниту една бремена жена не искористила оваа услуга. Што ќе направи министерот за 2016 година, сите најавени мерки од хартија и од прес да ги добиеме и во реалност? Многу ветувања, се уште никаков ефект. Жените чекат. Шуто Ризари е се уште без матичен гинеколог.